Колеги, шо да правиме со градоначалничка? Мислиш со бившава? На неа мислам, да. Не беше лошо. Жити се, шо напри за да биде добра? Па, шо не ми текнува? Па тоа е проблема што на никој не му текнува. Знаете шо ми прави секој ден? Ќе подотвори врата и со тоа главчета, шефе, дали има нешто ново за мене? Секој божи ден тоа ми го пре. Е, тоа е да се нема страм, што би рекле тетовци. Стварно викаат страм? Да не сваќаш дека глупам глупости? Лупаш глупости, сакаш да кажеш? Е, свати ве, шефе, свати! Добар штос, добар штос. Ајде! Здраво! Шефе, тука е работава со мене, да не има нешто ново? Па моментално уште нема, ама баш сега за тебе заседавам. Е, па добро, ајде, не правам притисок. Ајде, чао, чао! Чао! Е, ова е сега, Боже. Е, ова е, значи, многу досадна жена. Тете. Шефе, знаеш шо ми текна? Шо? Па може да ја пратиме негде далеку и нема да те замара вака секој ден? Да бе, шефе! Да ја пратиме амбасадорка. Како да ја пратиме амбасадорка, луѓе бе? Абе, што прво направи како градоначалничка? Ништо. Така, втора работа. Ај што ништо не направила. Вработувала, вработувала. 100, 200, 300. Ај што вработувала, ај тоа некако. Париш им дава, ај тоа некако. Абе, на работа не иде бе тие што ги вработува. И сега јас да ја пратам амбасадорка, па новинари бе, джогер ќе играат со мене, луѓе, не? А, кај ти е за новинарите? Не се загинај за новинарите, тие 2-3 дена ќе ломот от келат, после со нов скандал ќе прикријаме срамотата, шо? Да беше би исто кој шо беше со Фрле. Знаете дека сте во право? Право. Да. Извинете, шефе, да не има нешто ново за мене, бе? Има, градоначалничке, доаѓај наваму. Има за тебе нешто ново, што почнува на буквата А. На Апсана. Абе, која Апсана, бе, кој затвор, бе, сели лаву, бе? Абе, ќе те правам амбасадорка. Леле, па шо, фала, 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 шо сели одам да донесам виски, некоја ракија, било што, нешто, да се алкохолизираме. Може, може, ако најдеш некоја бриселска, донеси. Сега ќе видиш, сега ќе видиш. Абе, немој виски, миски. Курту, дутре не повишо да ја гледам. Уште она жута рада да ја торпедираме негде и раат сме. Шефе, да ја пратиме и не за амбасадорка. Негде учу ми така све смутови ми прави овде. Добра идеја, ќе ја пратиме и жута рада. Браво, нормално па треба. Ао! Еве една специјална бриселска раки. Кај ја најдеме? Шефе, и знаете ли што, заборев да ме прашам главното, кај ќе ме пратите амбасадор? Уствари не е важно, јас кај да ме пратите, ќе направам дармар. Е, тоа сакам да ти кажам. Кај да те пратам, ти ќе направиш обавезно дармар. Така. Колега, донеси чашки да се почастиве. Видете каква специјална сукова. Ке ми недостасувам, шефе? За мене живот без тебе нема, ама некако ќе издржам. Така е. Да пивнеме. Да пивнеме за нашата... Греота, да не се ценат вакви капацитети, не ли? Абсолютно. Знаев дека толку многу... Денеска ќе се начукам по повод збогу за нашата градоначалничка и добре дојде на нашата нова амбасадорка. За новата амбасадорка! За новата! Да се пие до смрт! Знаев дека многу ме почитувате.